Почитуван министер, очигледно не се разбираме во она што го зборуваме. Јас ви зборував дека ги изедначувате сите објекти. И тие што платиле комунали, кои што си извадиле прописно одобрение за градење, си направиле проект, платиле комунали на локалните самоуправи, ги изедначувате со тие што ги легализирале објектите и платиле по 1 евро во локалните самоуправи. Но ги изедначувате и со тие кои што имаат само поднесено барање, а немаат платено ниту 1 евро, бидејќи нивниот процес сѐ уште е во фаза на изработка, односно нивното решение за утврдување на правен статус не е изготвено. Штом не е изготвено решение за утврдување правен статус, тие немаат платено ниту 1 евро на општините. И вие сега сите тие објекти ги изедначувате во обештетувањето. Тоа сакав да ви го кажам. И тоа ви го зборував, не дека вие ќе ги обештетувате тие што немаат ниту бројче за легализација, но и тие што имаат бројче за легализација немаат ништо платено на оваа држава, а ги изедначувате со тие кои што платиле полни комунали во времето кога ги граделе своите објекти.